Ајде доле ќе ја затвора огиро, ке не може да испаднете. Лјага ја други оги горе, гледат. Ама кај ќе испаднете, кај ќе дуваме? Ајде, бегај! Ама лјага ја варната. Ама кај ќе идеш бе таму горено? Ајде, дечки, у кола, ајде, не, без боре, ня. Е, викаш, види на веде, А, ти си, командире, извини, не те видов дека си ти.